Dobra večer vo Centrálny dnevník na KTV. Vrbotenite od Euronikel и понатаму протестираат, неизвестно кога ќе земат плата. Информации од билтенот на полицијата. По 10.000 евра за 133 мали производители на храна од неживотинско потекло. Утре ќе заседава Советот на Обштина Росоман. Препукувања меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН околу анкетната комисија со случајот онкологија. Вработените од Euronikel денес го блокираа патот Кавадарци градско. Велат, бараат спас на работните места и екзистенцијата на околу 800 вработени. Бараат фабриката или да ја преземе нов работодавач или работодавачот кој во моментов е и собственик да продолжи со работа. Повеќе од 800 вработени, возачи и добавувачи се во исчекување на своите плати. Се работи на хортикултурно редување на просторот околу споменикот на Страшо Пинџур во село Ваташа. Се поставуваат и сообраќајни знаци на локалните патишта кон селата Сопот, Ресава и Бегниште. Поставени се вкупно 94 знаци и патоказни табли, информираат од локалната самоуправа. Изведувач е фирмата Бојта Инк од Скопје. Од билтенот на МВР. 30 минути по полноќ во Кавадарци полициски службеници од ОВР Кавадарци го лишиле од слобода на А 36 години од Кавадарци, затоа што во село Ваташа Кавадаречко со уште две лица физички го нападнале АК 46 години од Кавадарци. Се преземаат мерки за целосно расчистување и документирање на случајот, пошто ќе биде поднесен соодветен поднесок, велат од СВР Велес. На 27 ноември во 22 часот и 30 минути во Кавадарци полициски службеници од ОВР Кавадарци лишиле од слобода 44-годишен кавадарчанец затоа што во семејниот дом во Кавадарци физички ја нападнал неговата 40-годишна сопруга. За настанот бил известен јавен обвинител и по целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Договори за грант поддршка до 10.000 евра за набавка на опрема за производство денеска потпишаа 133 мали производители на храна од неживотинско потекло. Целта на договорите во вкупна вредност од 1,2 милиони евра, како што истакна ресорниот министер Љупчо Николовски, е да се подржат малите производители да произведуваат и ставаат во промет финални македонски традиционални производи. Утре ќе заседава Советот на Обштина Росоман, ќе ја одржи редовната 32 седница, а пред советниците ќе се најде програмата за денот на Обштината 17 декември. Утре, среда, 29 ноември, со почеток од 15 часот, Советот на Обштина Росоман ќе ја одржи редовната 32 седница. Предвидено е на дневниот ред да има 4 точки со неколку подточки. Советниците прво ќе ја разгледаат предлог програмата за денот на Обштина Росоман 17 декември. Втората точка е предлог решението за отстапување работи за адаптација и реконструкција на постоечки деловен објект за детски јасли за 9 деца во близина на постоечката градинка. Трета точка е предлог одлуката за отстапување на работи за санација на санитарни чворови во подрачното училиште во село Сирково. Четврта точка се всушност неколку барања поднесени од советникот Владко Трајков и тоа за доизградба на канализација во Сирково, за чистење на канал за атмосферска вода во Манастирец, за реконструкција на улици во Трстеник, Камендол и Манастирец, како и рамнење и тампонирање на полски патишта во Манастирец, Сирково, Камендол и Трстеник. Министерството за здравство информира дека над 50.000 граѓани примиле вакцина против сезонски грип, а 59.000 граѓани досега аплицирале за бесплатна вакцинација. Во центрите за јавно здравје и здравствените домови континуирано се врши имунизација против сезонски грип,
а со бесплатна вакцинација се опфатени старите лица над 65 години, лицата со хронични заболувања, здравствените работници, бремени жени, деца на возраст од 6 месеци до 5 години, како и лица сместени во установи за социјална заштита на стари лица и лица вработени во овие установи. Вакцинацијата против сезонски грип е најефикасна мерка за превенција на грип, која спречува појава на потешки форми, компликации и смртен исход, особено кај ризичните групи. Заинтересираните граѓани се уште може да се пријават за бесплатна вакцинација со пополнување на апликација на официјалната веб страница vaccinacija.mk, а потоа преку SMS порака добиваат повратна информација за точниот датум, час и место за вакцинација. Годинава Министерството за здравство ја зголеми количината на купени вакцини, при што се купени 60.000 дози, 4 валентни вакцини против сезонски грип наменети за бесплатна вакцинација. Го гледате дневникот на КТВ, продолжуваме и со останатите содржини. ДПМН е побегна од Собраниската анкетна комисија за случајот онкологија, бидејќи беа фатени во лага во обид да ги излажат граѓаните, злоупотребувајќи ја комисијата. Реакција на СДСМ. И денес нема закажано седница на анкетната комисија за онкологија. ДПМН втор ден веќе бега. Срамна и неодговорна е злоупотребата на анкетната комисија за случајот онкологија од страна на ДПМН и председателката Рашела Мизрахи. ДПМН и Мизрахи покажа дека нивната цел со комисијата воопшто не била вистината, не била грижата за пациентите, немале намера воопшто нешто да превземат. Освен политички да злоупотребуваат комисијата за ширење лаги и на вистини и манипулација на граѓаните. Јавноста и ние пратениците се сомневаме дека намерата на ДПМН е да ја обструира истрагата на надлежните институции и истата да ја попречува. И тоа веќе се потврдува. Во текот на вчерашниот ден, Мизрахи и ДПМН направија преседан во Македонското собрание. Заклучоците, напишани во Белата палата, без ниту еден доказ за злоупотреба на лековите, беа прочитани и комисијата беше прекината. Без притоа воопшто да се направи обид да се дојде до заеднички заклучоци, усогласени од сите членови кои учествуваа во анкетната комисија. Ваков скандалозен однос кон случајот, кон комисијата, кон пациентите е недозволив. Ние се спротиставивме за оваа злоупотреба, за овој преседан, пошто пратениците на ДПМН, како што види и самата јавност, цел ден бегаа од седницата. Еве, истото се случува и денеска. Немаме закажано анкетна комисија. Сомнително е тоа што единствено од сите повикани сведоци Милан Ристевски не беше пред анкетната комисија, но за ова дополнително ќе се информираме. Сега јавноста нема доверба ниту во Мизрахи, за жал нема ниту во анкетната комисија. Некој кој се однесувал скандалозно и неодговорно, која злоупотребува функцијата во комисијата и Македонското собрание, нема кредибилитет веќе да ја води. Во името на пациентите на онкологија, во името на вистината и на правдата, Мизрахи треба да се даде оставка за злоупотребата на оваа комисија. Случајот онкологија после 30 години го отворија институциите во време на СДСМ и коалицијата и без разлика на ваквото однесување од страна на ДПМН, одговорност за сите ќе биде утврдена. Нервозата во СДС од работата и заклучоците на анкетната комисија за скандалот на клиниката на онкологија покажува дека канцер мафијата е тесно поврзана со власта. Фактот што СДС и ДУИ ја саботираат анкетната комисија за онкологија е доказ дека тие прават се за да не се дознае вистината за овој грозоморен чин и да ги заштитат своите кадри заплеткани во скандалот Диво Месо. Првото прекршување во членот 17 од Законот за здравствена заштита, кое што вели дека за секое спроведување на здравствена технологија метода за новата биолошка терапија морал да има целосна анализа подготвена и представена од Министерството за здравство на владина седница. Членот 27 од Законот за здравствена заштита е исто така под знак прашалник, тој се однесува
на медицина заснована на докази, односно форматирање на упатства, кои што би требало да се направат како корелација помеѓу Министерството за здравство, јавната здравствена установа, Фондот за здравствено осигурување, меѓутоа исто така по истите би требало да се обавува својата функција Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Членот 92В од Законот за здравствена заштита е исто така нарушен. Тој се однесува на обврските на директорот и здравствените работници во однос на медицинската опрема. И повторно е оној дел каде што Министерството требало да биде алармирано за апаратура која што не е ставена во функција, без разлика дали се работи за като системот или акцелератор, и доколку истата е дефектна, да го извести министерот не подолго 24 часа по ставање во функција. Меѓутоа, должноста сепак останува да се стави целокупната опрема во функција во цел на згрижување на пациентите на онкологија. Членот 92Г од Законот за здравствена заштита точно дефинира формирање на национален систем за материјално-финансиска и сметководствено работење во јавните здравствени установи. Факвиот систем, извинете за бележата, значи ќе го информирал Министерството за здравство со сите потребни медикаменти, јачина на медикаменти, апаратура, се што е потребно за работата на самата клиника, меѓутоа и од финансиски аспект би го известувал и Министерството, како и Фондот за здравствено осигурување. Прекршен е членот 110 од Законот за здравствена заштита, кој што се однесува на извештаите на директорот кон Министерството, за кој што Министерството требало да реагира. Ваквите извештаи се доставуваат редовно согласно закон во време трајање на секој 6 месеци. Прекршен е членот 226Б од Законот за здравствена заштита, кој што вели формирање на стручни комисии е задолжен на министерот, а тие никогаш не биле формирани. 226И од Законот за здравствена заштита, кој што вели дека здравствениот третман на пациентите болни од малигни заболувања се врши согласно клиничка патека, утврдена од Министерот за здравство. Такви патеки не видовме никогаш. Членот 294 и 295 од Законот за здравствена заштита, во кој што се зборува за надзорот на законитоста во работата на јавните здравствени установи, за да се избегне здравствен башибозук, ја врши Министерството за здравство, што јасно укажува на фактот дека Министерството не спровело никаква контрола, целосно го бајпасирало Законот за здравствена заштита и постапувало во истиот. Во однос на јавните набавки и рамковната спогодба по приложената документација дека се бара од управниот одбор отстапување на условниот буџет за правење на рамковна спогодба за набавка на биолошката терапија, прекршени се членот 2, став 1, точка 11, членот 76 и членот 77, ставовите 2 и 5 од Законот за јавни набавки. Значи, Министерството за здравство не приложи релевантни докази за да утврди дека било кој од овие членови се испочитувани во правењето на јавната набавка. Во работата на Државниот здравствен и санитарен инспекторат, прекршен е членот 300 од Законот за здравствена заштита, како и членовите 2, 5, ставови 1, 2, 8 и 9, членот 16, 17, 19, став 4 и членот 24 од Законот за санитарна и здравствена инспекција. Велеинспекцијскиот надзор на примената на овој закон го врши Државниот санитарен и здравствен инспекторат согласно со овој и други закони. Значи, не е само санитет и хигиена, туку целиот инспекцијски надзор над работата на универзитетската клиника, која што затаела од оваа инстанца. Законот за санитарна и здравствена инспекција во дадените точки точно дефинира како се врши инспекцијски надзор и доколку се установи дека има некаква дефектура во работата која што никогаш не била установена на редовните така наречени инспекцијски надзори од Државниот здравствен и санитарен инспекторат, па дури и се прегледувани документи на пациенти, до 20 документи на пациенти, односно архивски материјали од пациенти во кои што се установува дека дури имало протоколи кои што никогаш не се пропишани. Доколку си ја вршале својата работа, не само што ќе нашле дека има дефектура во работата, туку би биле санкционирани самите директори, би било известено јавното обвинителство, Министерот за здравство и конечно, по отстранување на дефектурите, инспекторатот би имал контролен инспекцијски надзор. Никогаш не се случил, што значи дека и Државниот здравствен и санитарен инспекторат не си ја обавувал својата функција. Од културата, дела од Прилепската колонија Дрен пред Кавадарчани. Годинава колонијата се одржа по 15 пати на истата твореа 19 уметници од земјава и странство. Утре среда на 29 ноември со почеток од 12 часот во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе од Кавадарци ќе биде отворена изложба на дела од меѓународната ликовна колонија Дрен. За оваа изложба е кажано дека стремежот кон приближување до светските современи ликовни тенденции, артикулирани преку абстрактниот пейзажизам и геометриската абстракција, ги обединува ликовните автори на делата представени на сликарската колонија Дрен.
богатството на колористичните звуци, вибрации, на лирските абстракции се одбиваат од дзидната површина и акустично се дифузираат низ етерот. При тоа со одзвонување на боените звуци, авторите го декодираат клучот на една имагинарна реалност и димензија. Ликовната колонија Дрен постои од 2008 година и годинава по 15-ти пат во Центарот за култура Марко Цепенко во Прилеп во летната сцена твореа 19 уметници од земјава и од странство. Уметниците работеа во повеќе дисциплини, скулптура, инсталација, сликарство и користеа различни материјали како што се дрво, метал и прилепски мермер. Продолжуваме со спортот. Утре се игра вонредно коло кај фудбалските прволигаши. ГФК Тиквеш го чека тешко гостување кај незгодниот тим на Воска. Првата македонска фудбалска лига продолжува со своите возбудувања со 16-тото вонредно коло, кое се игра утре во среда. Сите шест надпревари се играат во пладневниот термин од 13 часот. Снегот кој направи вистински хаос и одложи неколку средби од минатото коло е причина што средбата Гостивар Шкупи ќе се игра во Струмица. Во останатите средби се среќаваат Академија Панде Брера Брегалница, Шкендија Работнички, Македонија Ѓорчо Петров Силекс, Вардар Струга и екипата на ГФК Тиквеш ќе гостува кај незгодната Воска. На двете екипи бодовите им се потребни за бегство од долниот дел на табелата. Воска не играше изминатиот викенд, бидејќи средбата со Струга беше одложена за 6 декември заради снег. Времето утре променливо облачно со сончеви периоди, а во крајните западни и северни делови со слаби врнежи од дошт, на планините слаб снег, ке дува слаб до умерен ветер претежно од југозападен правец, температурата во интервало 4 до 10 степени. Во петок и сабота ке дува засилен јужен ветер, што ке предизвика значителен пораст на дневните температури и топење на снежната покривка. Со информацијата од Управата за хидрометеоролошки работи го завршуваме централниот дневник. Благодарам што бевте со нас и ви посакувам секое добро.